Ветеринарните служби и сточарите деновиве ги бројат заболените грла крави и говеда и ги изолираат заради угинување како последица на излестата кожа која пред речиси два месеца се појави во Македонија. Во повеќе населени места веќе се ископани јами за соодветно затрупување на заболените животни, а ветеринарните екипи ги евидентираат заболените грла и земаат крв од сомнителните заради утврдување дали се заболени од смртоносната болест. Сточарите буквално се во паника, стравувајќи дека може да се случи да останат без своите говеда и фарми. Невообичаено е што во Кочанскиот регион, заедно со општините Чешиново, Облешево и Зрновци, јазлестата кожа се појави најдоцна, што значи дека доколку навреме се интервенирало со вакцинацијата на животните, можело да се спречи ширење на болеста. Меѓутоа, задоцнетата набавка на ваксините практично не им даде можност на сточарите да ги спасат своите фарми. Ваквата ситуација е мощно комплицирана, бидејќи болеста ги има зафатено полските и планинските делови од општината и тешко се санира. Ќе биде потребно многу време да се надминат состојбите, бидејќи летните услови и инсектите брзо ја шират болеста, што може да доведе до катастрофални последици врз добиточниот фонд во регионот.